За окружување на искуствата и извлекување заклучоци за влијанието на COVID-19 врз благосостојбата на луѓето и кондицијата на економијата, како и идните политики како резултат на стекнатите искуства, беше главната тема на која зборуваа денешните говорници на конференцијата. За нас како Министерство за труд и социјална политика постојат два врвни приоритети во периодот за справување со COVID-19, а тоа е зачувување на секое работно место и второто вложувањето, односно заштита на најранливите категории на граѓани, помагање да на најбезболен начин ја премостат пандемијата со COVID-19. Ние како држава сме соочени со најголемиот предизвик на денешницата заедно со останатите граѓани на светот. И можам да кажам дека после ова временска дистанца од 10 месеци сме многу поискусни во тоа што представува COVID-19 и учевме и во имплементацијата на мерките, во проекцијата на 4 пакети на економски мерки, што е она што ќе даде најдобар резултат, а истовремено ќе ги задоволи потребите како на компаниите, односно премостување на финансиската криза со која што тие се соочуваат во своето работење преку поддршката што државата ја организираше, меѓутоа и ние, како Министерство за труд и социјална политика во делот на ранливите категории на граѓани. Социјалната реформа која што беше донесена минатата година, оваа година беше ставена на тест и се покажа дека оваа реформа ги даде резултатите во смисла на олеснување на животот на граѓаните во овој период. Таа посочи дека социјалната реформа која беше донесена минатата година, оваа година беше ставена на тест и се потврди дека дава вистински резултати, односно обезбеди олеснување на животот на граѓаните во овој период. Преку спуштање на критериумите за полесен влез на ранливите категории и граѓани во системот на социјална заштита, се обезбеди влез на дополнителни 5500 приматели на гарантирана минимална помош. Министерката Шахпаска истакна дека со четвртиот пакет економска помош и поддршка на граѓаните, опфатени се сите оние кои не беа дел од предходните пакети, односно пасивните баратели на работа, пензионерите со пониска пензија од 15.000 денари, самохраните родители, децата без родители и родителска грижа, уметниците и младите од 16 до 29 години.